Во пресрет на големиот христијански празник Богојавление кај народот познат како Водици, Светата православна црква започна со подготовките за потопувањето на светиот крст во водите на Кочанска река. Ѓакон Димитар Арсовски од православниот храм Свети Великомачени Ѓорги изјави дека пријавувањето на заинтересираните христијани кои сакаат да се фрлат во водите на Кочанска река е во тек. Традиционално како секој година така и ова честниот Крст Христов ќе биде потопен во водите на Кочанската река, или како што знаеме тоа е поврзано со празникот Богојавление или Водици. Ја користиме приликата да ги поканиме сите оние заинтересирани кои што сакаат да земат учество во овој светчин, да се пријават најдоцна до 18 јануари. При пријавувањето со себе да понесат документ за легитимација, лична карта или пасош, да се православни, односно крстени во православната вера, да се полнолетни, да се откочени. И оваа година светиот крст ќе се фрла во Кочанска река на мостот кај градскиот парк во присуство на голем број верници. И годинава несрекниот кој ќе го фати крстот од Светата православна црква ќе добие награда Свето писмо Библија.